На денот на здравјето, клиничката болница Аџибадем Систина одбележува 15 години од основањето. Болницата досега има повеќе од 1 милион регистрирани пациенти, близу 2 милиони прегледи и извршени над 205.000 хируршки интервенции. За досегашната работа, но изидните планови во дневникот известува Александар Динев. Александар, повели. За функционирањето на клиничката болница Аџибадем Систина во изминатите 15 години во Централниот дневник разговараме со доктор Никола Панчевски, член на одборот на директори на болницата. Доктор Панчевски, што значеше за пациентите и генерално за здравствениот систем отворање на приватна болница од рангот на Аџибадем Систина? Добро вечер. Огромна придобивка. Огромна придобивка прво за граѓаните на Република Македонија и на граѓаните од регионот. Можност да добијат здравствена заштита која е надстандардна. Тоа е број еден. За нас, вработените као професионалци, значи можност за понатамошно напредување на своите знаења и способности, имплементација на нови современи начини на лекување и воопшто придобивка за целокупниот здравствен систем на Република Македонија. Ние самите себе си се сметаме за дел од тој здравствен систем, независно од титуларот на собственоста, и постојано се обидуваме да се интегрираме во тој здравствен систем, во соработка, се разбира, и со сите други здравствени институции кои што постојат на територијата на Република Македонија. Болницата досега има повеќе од 1 милион регистрирани пациенти. Како се добива нивната доверба и што ја прави поинаква Аџибадем Систина? Прво мора да верувате во себе. Значи, здравствениот систем е систем кој почива на доверба. Значи, ние, покрај тоа што верувавме во себе, имавме меѓусебна доверба. Дека знаеме, дека умееме и дека можеме. Посветеноста, која генерално не одликува, мислам дека беше клучен фактор со кој што ние стекнавме довербата на преку 1 милион пациенти од земјата и од регионот. Она што нас не разликува од другите центри е интегрираниот здравствен систем. Сите тимови, сите специјалисти, нели, помошниот персонал и така натаму, значи се ориентирани према пациентот, значи не пациентот према лекарите, него професионалците према пациентот. Тоа значи дека на еден ист простор, или заеднички кој што е поврзан со топлиходници. Реално ние сите сме усмерени према грижата за пациентот, значи према него, и во еден заеднички простор со таков пристап можеме да обезбедиме целокупна заштита на пациентите. Од бројките би ги издвоил оние 23.000 раѓања на бебиња во изминатите 15 години, меѓутоа почетоците не се од пред 15 години, малку порано. Така е, клиничката болница Аџибадем Систина прерасна во она што е денеска од специјалната болница за гинекологија кушество Мала Богородица Систина, тоа е од 2001 година, и реално и денеска сме препознатливи како едно од најголемо породилиште, приватно породилиште во земјата и во регионот. Гинекологија, кушество се нашите почетоци, и денеска функционира тој дел безпрекорно и е водечки сегмент во клиничката болница Аџибадем Систина. 23.000 новородени е сериозна бројка и еден придонес наш кон зголемување на наталитетот на оваа територија. Кои се идните планови, кон што ќе се насочи клиничката болница Аџибадем Систина? Клиничката болница има 3 главни фокуси за развој. Прво е проширување на просторот во кој што ние функционираме. Сега сме на некои 37.400 метри квадратни, меѓутоа за кратко време веќе ќе се зголеми корисната површина и ќе се подигнат стандардите на болничкото сместување. Во вториот фокус е ќе се обидиме да ги прошириме нашите медицински услуги, се разбира со набавка и на нова, модерна опрема која ќе ни го овозможи тоа. И третиот сегмент ќе биде
инвестирање и вложување во нови млади лекари кои што ќе представуваат иднина на оваа болница. Ви благодарам за разговорот и ви посакувам уште многу успешни јубилеи. Благодарам. Студио? Благодарам за ова вклучување.